Ненамерната грешка дополнително се актуализира ставајќи ги во контекст двете групи население кои се познати по својата скржавост. Иако не се верува дека би дозволиле трошење параграфи, во посебен дел на преамбулата би било коректно шкртоста како карактеристика уставно да ги интегрира заедно со тетовците и со, например, шкотите. Секако дека стануваше збор за лапсус, мислам дека на сите ви е јасно дека стануваше збор за евреите и се извинувам на егејците. Исто треба да им биде отстапено и на паланчаните, бидејќи нивните представници во власта мощно јасно покажуваат дека се адаптираат на аскетизам, штом толку долго време успеваат да живеат без да имаат пара во джебот. Моите картички се изгубени во Брисел, не се со мене. Отвараме фондација нешто? Нема потреба. Нешто подолу е и Штип, оттаму доаѓа еден човек кому државата молку му даде практично се. Не е јасно што тој врати на неа, но евидентно е дека си има своји поддржувачи, кои за волја на вистината имаат различен период за неговата улога во општеството и пошироко. Пациентите оживуваше ги. Тоа е ангел на земјата, не е човек. Доктор Жан не е светец. Никој не е светец, уште помалку неговиот сограѓанин, кој случајно или не се појавува во период кога зачестено се шпекулира за тоа кој ќе биде председателски кандидат. Соочен со минатото, со гушењето на слободата на информирање и оставањето без леп на стотина новинари и медиумски работници. Во дипломатски манир, користејќи го заборавот, тој сега се представува како жртва. Кога слушате вакви мали Сталини, како овој сега што зборуваше. Сега се обидуваш он да не ве навреди и вие не го навредувате, да? Не, јас се чувствувам како Булгаков. Бидејќи за да има Булгаков мора да има и Сталин. Кој знае, дали за него и за останатите жртви на системот ќе се најде некој што ќе има разбирање. Анкетираните кандидати веќе ги представуваат своите платформи и почнуваат да ветуваат што би сториле доколку би се преселиле на вила Водно. Прва работа што би ја направил како председател? Ќе фрчат амнестии. Амнестии? Амнестии. Добро, кој ќе се амнестира? Ќе видите тоаш. Све што е политички случај има да се амнестира. И на крајот, за амнестираните Титови младенци кои се трансформираа во радикални десничари и како и секогаш се добро информирани за се. Али Ахмети и новата амбасадорка на САД во Македонија, кои смислиле начин како високиот рейтинг на професорот, би рекол, Христијан Мицкоски, да го намалат рейтингот на ВМРО ДПМН, кој е високо во планината, а овие доле во македонскиот политички глип, би рекол ја, блато, она живо која те носи надолу. И ја гледам тука едно лицемерие. Иначе се гледа цврст карактер жена, ја знам да познавам алфа женка што е. На алфа мажјаците кои располагаат со рафиниран вкус, тешко им се фаќа крајот. Ама мора да им се признае дека ако ништо друго, тогаш со сигурност умеат квалитетно да се гребат. Постојано и на сите страни.